Основните училишта од 2 мај ги отвараат вратите за уписи на правачињата. Во Штипските основни училишта и оваа година е забележан тренд на намалување на бројот на ученици кои треба да се запишат во прво одделение. Според податоците од патронажната служба, се очекува во учебната 2018-2019 година да се запишат 538 ученици. Поделено по бројки по училиште, во училиштето Ванчо Преке се очекуваат 153 деца, во училиштето Гоце Делчев 183 деца, во училиштето Славејко Арсов 40 ученика, Димитар Влахов 86 и училиштето Тошо Арсов 80 деца. Уписите на правачињата ќе траат до 31 мај. Казанџиска вели дека педагошките служби се подготвени за тестирање кои треба да ги направат суидните правачиња. Потребни документи за упис, како и секоја година, извод од матична книга на родените и потврда за вакцинација. На крајот од уписите ќе се знае колку е реалниот број и колку од нив заедно со своите родители заминале, односно се иселеле од општината. Предвидени се и казни за родителите кои нема да ги запишат своите деца на училиште, а се движат од 60 до 80 евра во денарска противредност. Инако општината направи мали корекции во реонизацијата на основните училишта. Се бара од страна на родителите да се почитува реонизацијата, а доколку своето дете го запишат во друго училиште, во тој случај доколку има бесплатен превоз, не ги следува.